Во Управата за хидрометролошки работи се мониторираат долги години наназад, значи од 1947 година постојат мониторинзи на површински и подземни води. Површинските се 110 хидролошки станици, додека кај подземните постојат 115 официјално, меѓутоа поради намалување на средствата за работа со станиците и поради едноставно откажување на набљудувачите поради ниски награди, голем број од станиците се намалени. Така да во моментов се мониторираат некаде околу 40 станици за подземни води, меѓутоа тоа е многу малко и не ја покрива целата територија на Македонија и затоа е потребно овој број да се зголеми барем на 400 и да бидат покриени и Кичевско поле, и Малешевијата, и Кривопаланечко, да речеме во Струшкиот дел од 10 станици останати сме само на една станица, во Охридскиот исто така треба да се зголеми бројот. Преспанскиот регион има станици, меѓутоа нема доволен број на набљудувачи. Во Дојран немаме подземни води, односно немаме контрола на подземните води. Тиквешко, значи останати се мониторинзите во Скопскиот регион, Тетовскиот, Овчеполскиот. Во Струмица исто така во минатото имавме многу станици, сега е останато само на 2 станици. Земјоделски регион, мислам дека доволно кажува дека не грижата за водите допринесува до негативни последици и врз самите води. Ние со години наназад укажуваме дека Македонија ќе биде под влијание на маловодие, односно од 20-тите па и 30-тите, дел од 30-тите години, Македонија ќе биде во фаза на маловодие. Дополнително со климатските промени ја става нашата држава во многу тешка позиција. И поради тоа мора да се разгледуваат количините на вода со правилно мониторирање. Секако дека има начини како да ги ублажиме овие проблеми со водите, меѓутоа не можеме да ги спречиме. Меѓутоа со разни мерки може да се ублажат овие проблеми и како што реков тука се браните, една од мерките кои треба да се градат секаде онаму каде што има недостаток на води, поготово источниот дел на државата, кои брани ќе формираат акумулации и ќе овозможат складирање на сите оние вишоци на вода кои се јавуваат, да речеме, со топење на снегот, при обилни врнежи и кои понатака би можеле да се користат во услови на маловодие.